Оваа година ќе зборуваме, ќе кажеме за некое школовано дете. Сите имаме, што се вели, по нешто што советуваме. Е, па сега вака ќе советуваме. Учи, сине, да ни бидеш вреден. Не како мајка и татко, сиромашен, беден. Абе, синко, ко ќе завршиш школо, сите од високо да ги гледаш. Кози, крави ќе баталиме, доста е, сине, да не се фалиме. Желба имаме, сине, да ни обелиш образ. Само пази, сине, да не си дојдиш со гол газ. Слушај, слушај, сине, што ќе ти речи татко. И таму има коштаплери. Пази, сине, некој да не те соблечи. Глеј, прај да не кркаш то што крка магариците, па после нас да не бола задниците. Знаеме, чедо, ти си паметен и умен, лукнат на татка си. Во нашето време се пасеја овци, свиреја кавали и гајди по долови. И тогаш, синко, имаше волови. Синко златен, ко ќе ти тропни џебот, сети се на нас. За корка лепче нас не боли мевот. Залак од уста со мајка ти праќавме, нивје, ливади, се баталивме. Ама, синко, знај, кожа и коски се направивме. Ја продадовме и кравата Рушка. Абе, сине, бевме здрави ко пушка, а денес ни селово се шушка, синчето наше со машко се гушка. Е, шо направил татко, то родила мајка. Тоа што сме посеале, тоа ќе жнееме. Дали да плачеме или да се смееме. Најверно ќе тажачка песна ние да запееме. Последно оро сите да заиграме. Благодарам. Благодариме, Спасо. И ние. Лилјана.